Кој хороскопски знак најмногу привлекува пари? Парите и финансискиот успех зависат од многу фактори. Од амбиција, посветеност, среќа, како и правилно носење на одлуките. Но според астрологијата, некои хороскопски знаци природно имаат поголем талент за заработка и финансиски раст. Тоа се Јарец, кој што е мајстор на финансискиот успех. Јарците се познати по својата дисциплина, работна етика и способност да градат стабилни финансии. Тие не сакаат брзи пари, туку вложуваат во сигурни долгорочни инвестиции. Нивната трпеливост и организираност им носат стабилност и големи резултати. Бик, магнет за луксуз и стабилност. Биковите имаат природен талент за финансии и сакаат удобен живот. Тие знаат како да управуваат со парите и често избираат кариери што носат сигурни приходи. Покрај тоа, нивната љубов кон убави нешта ги мотивира да заработуваат повеќе. Лав, привлечен за финансиски можности. Лавовите знаат како да го добијат она што го сакаат. Нивната самодоверба и лидерски способности ги прават успешни во кариерата и бизнисот. Тие често се во центарот на вниманието и знаат како да ги искористат можностите што носат големи приходи. Шкорпија, стратег за финансиски успех. Шкорпиите имаат моќна интуиција кога станува збор за инвестиции и финансиски потези. Тие знаат како да управуваат со ресурсите и често имаат таен план за финансиска независност. Њујоршката берза и светот на богатите се полни со успешни шкорпии. И Девица, аналитичарот што знае како да штеди и заработи. Девиците се многу внимателни со парите и знаат како паметно да инвестираат. Тие не трошат импулсивно, туку секогаш анализираат пред да донесат одлука. Ова ги прави одлични финансиски планери и стабилни луѓе кога станува збор за пари. Секој знак има потенцијал за финансиски успех, но клучот е во начинот на кој управуваме со ресурсите и ги искористуваме можностите. А како ти стоиш со парите според твојот знак? Пиши во коментарите. Поздрав, до наредно слушање.